Може во тој припремен период, после 20 декември, кога сите репрезентации се подготвуваа, има една екипа, едни играчи што се подготвуваа, во јануари има сосема други. Накнадно повикуваат играчи, може би кои што не се спремни. Тука исто се случи со македонската репрезентација, црногорската репрезентација, Полска, сега читаме Франција, значи сите репрезентации некако ќе ја бараат таа формула максимално да го искористат тоа и да го изиграат ова европско првенство. Сепак наша позитивна во нашата репрезентација на позитивна работа е што да делот тие играчи што очекуваме од нив да го дадат максимумот, се здрави. Се надевам дека позитивните што се најмногу на голманската позиција Николче Митревски ќе се врати. И ќе мислам дека ќе има два негативни теста и кога ќе треба ќе се врати. Значи сепак можеби ние сме една од тие репрезентации што најмногу се чувавме во овој период. А вие сте доста инволвирани сега во протоколиве што се ракометни, спорски, така натаму, бидејќи сте шеф на стручниот штаб на екипава, што мислите за овие случувања? Рековте, веројатно мислевте на тоа дека може да влие не спорскиот елемент, а додека квалитетот да биде оштетен. Веројатно на тоа мислевте дека може една лотарија да влие или среќа, несреќа во врска со овие така наречени тестови, тестирања постојано присутни пред натпреварите. Па добро, да. Значи, дали може да кажеме дека е една лотарија сега? Па точно, да. И најбитен е многу психолошкиот момент. Се јас ке се навратам малци на РК Прилеп, што би рекол претходната година кога првпат дебетирав на како тренер, исто имавме доста случувања, имаше карантини и одложување на првенството, враќање на играчите, дел од играчите беа позитивни. Па се соочува со 8 играчи 9, па после короната, после заболување на короната е тешко да се врати секој. Значи секој нормален човек, не спортист, да се врати во таа физичка подготвеност. Значи пред се ако земеме сега дека лотаријата, сепак и психолошкиот момент е многу битен. Значи тука само да упаднам, кога се смета за некој ракометар е позитивен, што значи тоа, дали е тој болен? Па зависи како кои симптоми ги има, значи тоа е што многу битно. Сега јас не можам да зборувам од медицински аспект, но знаеме дека со екипава како различно претходната година беше малце потешка короната, повеќе симптоми има играчите, по месец дена не беа присутни на тренинзите. Сега гледаме дека и карантинот се смали на 5 дена и дека малце ова омикрон што го кажуваат, оваа корона е фактички малце по-лесна и мислам дека, се надевам дека ќе заврши успешно ова европско првенство. Не би посакувал нешто да се случи што не би посакувала ни Европската ракометна федерација, тоа ако се една репрезентација се исклучи или што би било на пример најдобриве играчи од европското првенство од Данска на пример да бидат изгледани од Европското првенство, само заради тоа што некој тест таму покажал нешто. Да, па знаем, еве се и Франција имаше, нели, пред нова година, кај што 20-та Брајка Карабатич беа позитивни и беа во некоја паника. Сега, како што читам, според новите регулативи, дека после 5 дена, ако покажат два теста, се враќаат и се вратија, се еден Циндрич, еден Думњак во Хрватска. Затоа сум оптимист дека пред се и нашиот голман Николче Митревски ќе се врати и ќе биде на два теста негативен, затоа што имав и разговор, прашав, он се чувствува добро, нема никакви симптоми, али тестот му покажал позитивен. Колку спортисти имаат доверба во овие тестови? А, не знам, јас искрено... Дали, не рекол некој спортист, преку глава ми е дојде нова постојано тестирање? Сигурно, и стои ние во текот на првенството се тестираме, значи пред секоја утакмица мораме да направиме тестови и знаете како не е лесно кога сте во исчекување, кога се спремате цела недела за да одиграте некој надпревар и во четврток, не дај Боже, ви за 20-30 позитивни, значи цела стратегија, цел систем го менувате за таа утакмица. Значи не е лесно. Оваа година, оваа полусезона, можам да кажам дека немавме такви случаи, но претходната сезона беше многу тешко. Беше многу тешко и не само сите играчи, и јас како тренер имав и корона, па
ме заменуваше помошникот на една утакмица, значи не некако ситуацијата во овие еве да кажам 2 години не беше може да ве извади од такт едноставно. Па да, како спортисти, како спортисти сигурно да. Затоа најбитен тука психолошкиот момент. А да не зборуваме за буџетот дека треба се одвои од клубскиот буџет, еве од репутацијата, буџет за тестирањата тие чинат пари. Па точно не да, се... да, да, да. Мали сумите, да. Сигурно. Во македонското првенство до претходната година тоа го регулираше ракометната федерација на Македонија, значи тоа да, значи секој клуб не би го можел да го направи тоа тестирање пред секоја утакмица сигурно затоа што буџетите ни се горе доле предвидени само за играчи. Ние не сме немаме екипи во Македонија. Инаку да беше врз ваш товар на буџетот сигурно тешко, не би издржал. Не, многу тешко, а додека за овие репрезентации сигурно секоја федерација што е учесник на ова европско првенство имаат големи буџети и не представува проблем да извојат буџет за тестирање. Да, ги спомнавте, значи, промените што настанаја сега поради овие, да, така наречени тестови, пет мина се во аут, вклучително и помошникот тренер, значи четворица играчи, да, кондицијскиот тренер, а вметнати се двајца нови голмани. Па добро, да, јас би ги... Чаневски и Трајковски, тие се неискусни... Кој е прилепченец. Да, тие се доста искусни голмани, кои што јас искрено имам доверба во нив, посебно сум бил и соиграч со нив двајцата. Значи, до претходната година бране во Еврофарм, Лига шампиони, имаат сеха утакмици, мораме да споменеме дека Благојче Трајковски беше учесник на тоа светско првенство во Франција, кога беше селектор Лино Червен. Значи, не се работи за неискуство, туку сосема за добри голмани и сепак јас мислам дека тука не би представувало проблем, дека би биле одлична замена, ако земе предвид дека Томовски, кој што е член на Вардар, имаше доста успешна полусезона, не само во македонското првенство, туку и во Лигата на шампионите, дечкото кој што многу напредна после доаѓањето од Бундеслигата. И мислам дека главен фактор или клуч на оваа репрезентација ќе биде сепак одбраната. Обично и наназад гледајќи кога игра Македонија, постојано се надеваат стручните лица па и јавноста дека Македонија со помалку примени голови може да успее. Дали и тоа и понатаму ќе важи за нашиот стил на игра? Па знаеш како, да, тоа е точно. Значи, ние сме една нација, кажам, една репрезентација каде што можем би несвесно го најдовме клучот последниве 10-15 години, најдовме нашата најдобра фактички тактика, тоа е одбраната. Значи, секоја репрезентација си има свои предности, кажам дека скандинавските земји играат добра брза игра, транзиција, шпанците се добри техничари, играат трпеливо, хрватите се доста агресивни, може би ние нашиот клуч е таа одбрана, кај што играме. Значи, сите овие првенства или квалификации, пред да се пласираме на тие првенства, сепак клучот ни беше во одбраната. Морам да напоменам сигурно дека сега и овај пат ќе бидеме 100% сконцентрирани во таа одбрана, додека во нападот мислам дека не би представ... нема да имаме толку проблем, затоа што сепак бековската позиција ни е доста поискусна, ако се земе предвид дека тука ќе помогне доста и сигурен сум дека ќе игра Миркуловски, неговото враќање во репрезентацијата многу доста значи на и помош за двајцата леви бекови кои што можеме кажам малце се помлади во години него Миркуловски, Талевски, Кузмановски и со доста искусни пивоти и мислам можеби едни од најдобрите во Европа Стоилов и Пешевски, мислам дека во нападот нема да имаме проблем ако се бидеме само сконцентрирани во таа одбрана со одбрани на голманите. Јас сум некако оптимист секогаш и позитивен, мислам дека ќе направиме добар резултат. Само што прочитав на социјалните мрежи, вика за вечерашниот натпревар Македонија-Словенија и двајцата тренери ќе ги чуваат составите во тајност. Дали и цела оваа ситуација, пандемијата, ќе ги насочува тренерите да ги сообщуваат составите на една минута или две минути до стартот на секој натпревар? Па мислам дека нема врска тука пандемија, да се не знам како се денеска, дали прават тестови или имат некој изненадување, некој позитивен, но сепак мислам дека тоа е логично и логично е за да ги чуваат, затоа што се работи за прва такмица.
сепак на словенците не име се едно кога играат против Македонија, затоа што знаат дека било која репрезентација која подцени Македонија ќе се изненадат. И значи, мислам дека воопшто подценување тоа е штетно. Да, сега општо во спортот, но сега и ракометот е таков доста брз, динамичен, сите репрезентации играат добро. Значи Врањеш е еден одличен селектор, искусен тренер, каде што има освоено и Лига шампиони, сигурно ќе биде доста предпазлив, доста ќе се спремаат и тие на нас и ќе бидат фокусирани. Според мене, Словенија е една од најдобрите, можам да кажам, балкански репрезентации, имаат многу добар стил на игрење. Јас според мене е најдобрите стилови на игра во нападот. Што е најдоброто од словенците? Па има добра транзиција, ниски играчи, 3-3-3 бека ниски играчи, добри техничари и мислам дека малце тоа ќе ни представува проблем затоа што сме ние малце по масивни него словенците. Но сепак мислам дека ќе биде тврда утакмица. Што мислите, на што треба да обрне внимание нашава одбрана? На кои најсилни страни нивни, што треба да задржиме, па за да се надеваме дека ќе успееме? Како немат, Словенија нема, мислам, сите се квалитетни играчи, не би извел ни еден играч. Значи колективна да, има? 10 години наназад, 15 години наназад, Словенија секогаш имале добар лидер, тоа е на централната позиција. Секогаш нивниот среден играч е брз, низок и доста ги разигрува бековите. Тоа е нивната најдобра опција во нападот, додека во одбраната би презентирал како Врањеш игра таа одбрана, доста мобилна, доста активна него претходните години што играше Словенија. И сепак ја мислам дека тука ќе одлучи оваа утакмица е играњето во одбрана. Сепак мора ние најмногу треба да бидеме предпазливи, тоа е враќањето назад, пошто словенците знаат да направат една добра транзиција од одбрана во напад. Да се вратиме на нашава репрезентација, ги спомнавте Миркуловски и Лазаров, тие како највозрастни тука. Што мислите за оваа возраст? Неколку повеќе мина се простија од адаптацијата, меѓу нив и Миркуловски се чинеше дека се откажува, па се врати назад. Скоро тука сте и вие со возраста, со Миркуловски, да. Нели бевте и на Европското првенство младинско. Што мислите, колку може да се издржи? Јас имам друго гледање во тие работи, значи може да се издржи, ако земаме во предвид сега, например, јас го гледав светското првенство во жени, го прате во што се играше сега, гледам дека, например, една 33 годишна ракометарка одигра 8 утакмици, 60 минути одбрана напад и немаше никаков проблем. Значи, сепак тука најбитен дел е тој психолошки момент. Ако земаме предвид дека Шпанија е на до претходната година го имаше генерал Интериос на 39-40 години, каже што играше и во Барселона Лига шампиони, дојде за репрезентација без никаков одмор, го одигра тоа на највисоко ниво. Сепак е тоа е моментот на спортското живење, значи професионализмот. Тоа е најбитен дел кај еден спортист. Јас сакам на моите исто тоа му го презентирам и на моите млади играчи и ракометари, значи треба да се чуваат себе си, да добра исхрана, правилно тренирање. Не да кажам многу тренирање, него правилно тренирање, тоа е еден најбитен дел. Сега во ова ново време многу пати се мешаат и работи многу тренирање. Да. Сега се малце померени границите околу старосната граница, порано знаеме дека се откажувале на 30, 31 година, сега веќе на 39, 40, можеби еден зрел ракометар, да не зборувам за голманите каде што исто и кај нив е померена таа старосна граница. Значи, ракометот, иако станува многу побрз и подинамичен, сепак и станува, например, некако и доста траат играчите. Ако земеме во 90-те или почетокот на 2000-та година, физички, например, според килажа, биле доста по-лесни или по-слаби, да кажам, во килограми тие репрезентации во просек. Сега, например, се по физички се доста потешки, али се подинамични и побрзи. Тоа е малце чудна работа, но сепак се мислам дека е тој до тој тренажен процес.
Значи, може би се намален е тој тренажен процес, се работи доста на експлозивност, на брзина, во скратена верзија, значи, а порано може би се во тоа време се работело на долги тренинзи, долги трчања, може би надвор. Сега малце би се померени границите околу тоа. Значи, во развој секој спорт, па и ракометот, тука вклучена е постојано се вели и науката. Да, да. Што најмногу ви се допаѓа од овој ракомет и дали нешто не ви се допаѓа од овој најсовремен? Искрено мене, јас од овој модерен ракомет што го пратиме, нели, на овој европски светски првенство на во Лига на шампиони, најмногу ми се допаѓа таа транзиција брз ракомет, воведувањето на пасивна игра, пошто пред да се доведе пасивна игра, нели, нападот можеше да трае подолго, поспори. Значи, брзиот центар исто така ме, според мене, е една од главните алки и фактори на овој ракомет да биде доста подинамичен и побрз, и модерен, и поубав за гледање. Значи, тоа е многу битно. Значи, овој ракомет дојде, мислам дека се променија овие работи, според нешто што сум читал е, според едно надпремарување на Европско првенство, каде што Норвешка и Данска во просек напад играја 20 секунди, играја доста брз динамичен ракомет и мислам дека после тоа Европската и Светската ракометна федерација ги променија тие правила и воведува брз центар. Да, и што не ми се бендисува во овој модерен ракомет, не знам, може би не сум ни поборник, не, али не сум ни некој за играта сега 7 на 6 се доведува. Од една страна може би е добро да се игра 7 на 6, затоа што некојаш знаеме да ја чуваме таа топка, ни треба може би некојаш и брза реализација, али играта па 7 на 6 малце ја го успорува нападот. Лино Червар многу ја форсираше едно време таа игра 7 на 6. Кога беше тогаш тренд, да, ја форсираше, форсираат и Париз Сен-Жермен и Барселона, не кажувам дека не е добра, значи играта 7 на 6 мора да имаш доста квалитетни 3 бека, 2 пивоти одлични. Најме дека во играта 7 на 6 крилата не се вклучени во нападот, тие стојат и чекаат. Али според мене можеби е добро да се тренира, затоа што млади играчи да се тренираат 7 на 6, затоа што тука пред се добива на дисциплина. Не можеш лесно да изгубиш топка, пошто знаеш на секоја техничка грешка или избрзан шут, имаш празен гол и можеш лесно да примиш гол. И во играта на 7 на 6 мора да најбитен дел, пошто некој сигурно не го спомнуваме тоа, е да имаш доста спремен голман да го направи тој шпринт од клупата према голот, тие 20 метри. И ако знаеме дека голманите не тренираат исто како играчите, кои немаат тие шпринтови, значи најбитно нешто е и тој таа брза промена со голмани играч. Значи сега се варат голманите секавично. Да, да, да. Таа линија да ја поминат. Па да, затоа и Лино Червар на тоа првенство во Франција кога беше, ги земаше Колев и Трајковски затоа што беа доста брзи во промената на играчите и доста знаеме дека и Трајковски спаси неколку голови од гол на гол со таа брза измена, значи не беше ништо случајно од Лино. Кога прашав за она што не ви се допаѓа, мислев еве на еден момент ние носталгично гледаме комбинатото кога се постигнуваше гол порано. Некој убав потек, убава акција и гол, публиката станува, аплодира, се воодушевува, како на фудбалски натпревар кога се постигнува гол. Но сега кога ќе се израдува публиката, кога за една секунда од мрежата топката се префрлува на спротивната страна и ваму се постигнува гол, акција. Нема време кога да се аплодира и кога играчот самиот да се израдува, бидејќи играчот мора да се врати назад. Па, според ново време, значи, јас искрено не го сакам тоа време кога почнува фракомет, кога ќе дадеш еден гол, се враќаме сите назад. 30 секунди, се поздравуваме 30 секунди и веќе, значи тоа е веќе поминато. Да. Нема се врати никога. Да, да. Добро, да ги видиме сега, рековме голмани Мартин Томовски, Чаневски и Прилепчанецов, Благојче Трајковски, леви крила, тука се Кузмановски, Цветан и Бојан Маджовски. Тие се, значи, што мислите за леви крила? Па, Цветан Кузмановски може би
според мене едно откритие последниве две години, он е член на екипата на Eurofarm Pelistar 2 и играч кој што доста напреднал овие последни две години, исто така и може да одигра и халф, каде што сега во овој модерен ракомет крило, било кое крило ако одигра халф е многу добро. Технички добар, има доста потенцијал за напредок. Маджовски е малце поискусен во тој поглед, настапуваше за Металург, настапува за Eurofarm Pelistar. Може би во напад позиционо не толку технички добар, али во одбранбените задачи доста квалитетен играч, играше на халф. Морам да напоменам тука дека според мене прво крило после повредата на Дејан Манасков, кој знаеме дека немаше шанси да изигра ново првенство, беше Гоце Ојлевски, но според короната нема да настапи ново првенство. Гоце Ојлевски е еден напаѓачки по квалитетен од двајцата играчи. Штета за Гоце, мислам дека неговото искуство доста ќе значише нова надпреварување. Одиме понатаму, значи леви бекови, Филип Талески, Крушевчанецот, Филип Кузмановски тука е, Марко Мишевски. Па добро, Филип Талески, јас сум задоволен од игрите што ги одигра во Вардар ова полусезона, искрено и во Лига Шампиони, и во Македонското првенство. Се уште го сметат за млад играч. Па не, не го сметат, току искрено ќе кажам, може би вие новинарите тој притисок го правите на тие играчи, сепак го сметате млад и малце треба, јас ке гледам и може би од играчка гледна точка, например и од тренерска, малце треба да бидеме потрпеливи во однос на доаѓањето на тие млади играчи кои ги имаат 18-19 години, значи која, затоа што ние никогаш нема да знаеме кога тој ќе блесне, кога ќе доигра. Значи, кога ќе доигра на слабо првенство, ние сме доста големи критичари, знаеме да критикуваме, не е одиграл добро или одиграл добро, кога ќе доигра на такмица, не знаеме, може би, така. Значи, од крајност во крајност се движи ситуацијава. Кога некој ќе блесне, голема поддршка, а кога ќе потвали, а тоа се случува на секому, тогаш и се отпишува како еве толку. Јас очекувам искрено добро првенство на Филип Талески. Значи не се работи за доста квалитетен играч, и во одбрана и во напад, знае да одигра доста квалитетно во напад, знае да шутне од 9-10 метри на гол. Значи квалитетите се негови тоа. Значи ја не можеме можеби очекувањата сите да на таа лева бековска позиција да бидат сите Пепи Манасков, знае дека не може да бидат, али сепак тој квалитет што го има, ние мора тој сам да го искористи максимално и да бидеме задоволни тоа што ќе го искористи. Значи, мораме да ги разбереме и тие ракометари кои се таму на некој првенство, дека доста психолошки влијае и тие негативни коментари, пошто сега во време на социјалните мрежи може да пишете секој што сака и не им е лесно доста на тие. Значи, дали да се концентрира да одигра надпревар кај што е битен за победа или не, или да влијат на некои тие навреди или закани на тие социјални мрежи, сепак колку и да сакаш да ги игнорираш, некогаш ќе можеби ќе слушнеш или ќе ти пратат нешто и така да не е лесно да бидеш така. Филип Кузмановски според мене е доста напредна во овие последни две години, кога замина во Бундеслигата, посебно во последниот негов клуб, мислам дека ќе биде, тој е лидерот на таа нова генерација што доаѓа и ја би го ставил на таа централна позиција, не на лева бековска позиција, значи еден модерен среден играч. Има доста добиено на експлозивност, може да одигра исто и во одбрана и негова најдобра страна е, мислам дека транзицијата од одбрана во напад, каде што има доста квалитет и доста брзи долги чекори да премине од средина према напад и доста да постигне лесно гол. Значи Филип Кузмановски мислам дека исто така ќе одигра ова добро првенство. Мишевски е одбранбен играч, беше и ке селекторот Данило Брестовац и сега и во оваа репрезентација сигурно ке двајца различни селектори играше, можеби со мала минутажа ке Вујович во Вардар. Сигурно има квалитет, сепак и млад играч и мислам дека ни требаат некогаш и такви
како да кажам, специјалци во одбраната, како што беше порано Јоновски и Велко Марковски. И на таа позиција сме солидно затворени. Централни бекови Филип Миркуловски тука е, Георгиев, Митев, Горан Крстевски. Па добро, за Миркуловски кажав, значи доволно говори неговото искуство, неговата појава на терен, не само за нашата репрезентација, него и за противничките, значи по други погледи имаат. Гледам на овие странски медиуми постојано се спомнува или Лазаров или Миркуловски, па потоа сите други. Колку првенства одиграле, значи на светски и европски вицелени, сепак долги години е во Вецлар, во Бундеслигата, каде што е играч и помошник тренер таму. Значи човек за ракометар, каже што го респектираат сите репрезентации, доста ќе биде од помош, колку и да одигра 35-60 минути, 5 минути ќе биде доста помош не само во играта, него и на клупата, пошто мислам дека Филип Миркуловски е исто така и како и помошник тренер. Интересен е неговиот стил на игра. Постојано се бори, но една голема борба. И личи и на ракометар, но и на оние други потешки спортови боречки што се играат. Да, па добро, таков стил на игра има, значи може би технички не толку добар, али доста срчан и брз играч. Горан Крстевски, кој што генерација со Кузмановски, со Талевски, доста голем талент, играше во метал, дете, мислам дека почетоците ги почна во Металург, тие играше во Еврофарм, исто бев ми со играчи, сега има интернационална кариера во Романија, каде што има солидна минутажа, игра доста квалитетно и добро, технички добар ракометар и мислам дека појаката страна му е во одбрана, ако биде во состав, сигурно ќе биде искористен во одбраната, значи едно момче кое што може би делува пасивно и медиумски не многу истакнат, али мислам дека се работи за квалитетен играч. Георгиев и Митев, дебитанти на овакво надпреварување. Митев, млад играч, 2002 година, каде што пред се времето работи за него. Еден нетипичен среден бек, каде што Македонија немала таков низок среден бек брз. Сепак е доволно говори само присуството на ова правенство како него за искуство за еднината за македонскиот ракомет, додека Георгиев ја предходната година го видов кога играше за Golden Art. Исто еден брз играч, квалитетен, исто доста време му треба, сепак овие два играчи се земени за да помогнат, но и репрезентацијата да им помогне нив да станат уште подобри играчи, за да видат, да осетат таа атмосфера што е во на едно европско и светско првенство. Кај пивотиве се подразбира дека поимиња Стојлов, Пешевски тука се вака поистакнати во споредба со Константин Петров, Кристијан Симоновски. Па добро, Столе и Жарко кажав, значи изузетни доста квалитетни пикери, значи од светска класа. Нема зборови. Костадин Петров е изузетно страшен пикер, значи квалитетно може би во напад горе-доле како и Жаре Пешевски. Тие се генерацијски играчи што играа во Металург, исто од школата на Металург дојдени. Петров играше исто во Пелистер, во Романија имаше една сезона сега во Металург, каде што има одлична сезона, се работи за доста квалитетен пивот и мислам дека заслужено е ново правенство и мислам треба да му се даде шанса, затоа што со неговата конституција, со неговата градба и со негово играње во одбрана и во напад, мислам дека ќе покаже добри надпревари, затоа што Македонија од секогаш кажам, од Орделиовски, Зарков, Котевски, Паванчо, Димовски, Стојлов, секогаш сме имали такви гарабитни пивоти, може би, и овие тројца пикери на Столе, Жаре и Константин Петров се ист тип на пивоти. Додека Кристијан Симоновски, едно дете, кај што доста квалитетен пикер, според мене, на иднината на македонскиот ракомет. И исто и како што кажав за Митев и за Георгиев, и за него исто дека може би е
доволно што е во составот на македонска репрезентација. Е, сега дојдовме до десниве бекови. Како да се постават Мартин Велковски, Мартин Серафимов, кога го има тука Кирил Лазаров, една светска звезда? Па мислам дека Мартин Дали може Велковски... тука да излечат едно позитивно влијание на негативно? Велковски ќе има доста минутажа, сигурно затоа што игра во одбрана, и според мене доста технички добар ракометар, кој што многу добро го познава ракометот, според неговиот стил на игра, и според, он е не класичен шутер од 9 метри, али според неговото играње игра 2 на 2, се добро со пивот, знае да напади добро. Мислам дека нема да има никаков проблем Македонија тука со неговите настапи. Може би јавноста очекува да го замени Лазаров со 10 гола, но сепак е тој друг тип на играч, и каде што исто може да одигра квалитетно и во одбрана. Знаеме кога Македонија играше квалификациите со Данска, Велковски имаше минутажа од 30-40 минути и одигра одлично во двата правци одбрана пат, но сепак тоа кажувам, значи ги позабораваме тие некои играчи што се можеби медиумски по неофатени. Значи дете што аз мислам дека добро ќе ја заврши таа работа, Серафимов под друг тип на играч него Велковски, не игра во одбраната, не е играч во одбраната, но сепак има добри предиспозиции за во напад, и за Лазаров мислам дека ќе му биде тешка задача да како селектор и како во напад, но помошна негова сигурно во тие клучни моменти доста ќе не значи. Заравец Деновиве имаше една изјава, вели дека Македонија променила многу во ритамот и начинот на игра, но повторно вика македонците ќе минуваат многу во пазата на одбрана. Тоа вика мора да го искористиме. Што мислите? Па првиот момент кога прашав што, но што да се чуваме, значи таа е најмногу да треба да врекањето назад од напад во одбрана. Тоа е најголемиот проблем ќе ни биде, затоа што Словенија важи за една репрезентација доста брза, која што има брза транзиција. И доколку успееме тоа да се вратиме да одиграме квалитетна одбрана, мислам дека ќе им дадеме доста потешкоти. Ја би кажал дека Словенија може би е репрезентација која ќе се бори за медал според квалитетот. Ние два пати сме играли со неја на европските првенства. Каде вие го гледате адутот на македонската репрезентација против Словенија? Доста различно е сепак. Кога селектор може би беше, еве кажам, Вујович, кога и сега е Врањеш, доста различни селектори, доста различни типови на игра, но сепак стилот е исти и филозофијата е иста на словенската репрезентација. Кажав на адутот е да ги спориме малце. Да ги спориме, можеме да ги спориме со агресивна одбрана. Доста со агресивна одбрана и да ја спречиме таа нивна транзиција. Обично кога играат големите ракометни репрезентации, се по некој играч се истакнува и во француската, и во хрватската репрезентација, и кај данците, и кај норвежаните. Кај нас кој може да се истакне повеќе од селекторот и играч Лазаров? На пат би ги извел тука пивотите, пикерите. Значи Жаре и Столе, мислам дека ќе му да доста проблеми ќе му зададат на словенската одбрана. Значи такви гарабитни пивоти не им одговара на нив, пошто словенците се, како што кажав, играат на агресивна, мобилна одбрана, физички многу доста не се јако, кои земат Благотишник на број 3 таму што игра, но сепак мислам дека најголем проблем ќе им представува нашите пивоти. Дали тоа значи дека ќе постигнеме повеќе голови од словенците? Па сигурно. Сигурно. Може и да ни типувате, ние веќе ја поставивме како Па не сум тип што типува, не ни сакам никош да типувам, ни моја такмица, значи... Купен број на голови, според значи, вас. Значи, од двете екипи, таква е ова наградава. Наградата, да. На тој што ќе погоди, колку вкупен број на голови ќе се постигнат? Па добра, е, би извоил 57. Добро, 57, тоа дали има значи... Има некој што се јави, никол се досега. Веќе имаме коментари на Фейсбук, јас само ќе ги прочитам. Кире Стебановски вика 28-29, вкупно 57 голови. Марија Ацеска 22-20, тоа ни се коментари на Фейсбук, ќе видиме... Значи, тие има точни резултати. Да, точни резултати, но јас ги читам вкупни. Но, ваши вкупни одбори на голови, да. Кузмановски, уште нешто за Кирил Лазаров. Што мислите за таа тројна функција
играч, каптен, селектор, како тоа ќе функционира во текот на играва? Па тука ќе бидам краток, како ќе функционира, он најдобро знае. Значи, он сигурно... Колко не, е нема, тешко, не... например, тој па, треба да побара и тајм-аут и... Не, не, значи, да води екипата. Не, тука имаш и помошници, каде што на клупата не е сам, тој има двајца помошници, каде што ќе регулира таа клупа. И мислам дека се доста увежбани во тоа, значи не се неспремни во тој поглед. Значи ништо как исто како да е на клупа. Да. Нема ништо да недостасува. Да не ги заборавиме десни ве крила Никола Костески, Гоце Георгиевски. Па спој на искуство и младост. Гоце Георгиевски е искусен играч, доста значаен за нашата репрезентација, секогаш кога играл за нашата репрезентација давал многу значителни резултати, добар учинок, добра реализација, одигра солидна полусезона во Вардар, исто играч за респект, сигурно словенците ќе го затворат на Георгиевски, Костевски е играч на Еврофарм Пелистер, кој што немаше голема минутажа во Еврофарм, според мене не логично, затоа што се работи за доста млад играч и квалитетен играч, што во репрезентацијата има добива шанса и искористува максимално, во клубот не. И таа десна крилна позиција сме доста добро затворени, мислам дека нема да имаме проблем. За Европско првенство и понатаму ќе продолжиме, но би сакал сега бидејќи доаѓате од ракометниот Суперлига Шплеп, таму сте шеф на стручниот штаб, нешто да спомнеме и за нашиве љубители на ракометот, кои се симпатизери на клубов. Почнавте во понеделникот со подготовки, докаде сте и што треба понатаму да се случи? Па ние со подготовки почнавме реално 10 јануари, затоа што имавме период од 2,5 недели пауза. Според мене, според условите што ги имаме нормално и според зимските услови што немаме ни топли сали, малце поголема пауза, али сепак се надевам дека ќе надокнадиме ова, посебно оваа недела, на тој физички план да се вратиме во нормала. Оваа година за прв пат првенството започнува малце порано него под преходните првенства, 2 февруар, доста блиску. А да имавте топли сали, кога би започнале? Па, сигурно би завршили 29 декември со тренинзи. Значи, би немале толку пауза, повише од 5 дена во тој зимски период, не треба да има доста пауза, но сепак, знаете како, не сме само ние проблем, проблемот е тука во цела држава, значи, доста екипи немаат топли сали, значи малце е тешко да се тренира во ладна сала, каде што минус, мислам, резултатот не е ист. И малце сме предпазливи затоа што не да боже се случуваат и повреди. Нема квалитетен тренинг, али сепак не сум оптимист и мислам дека ќе не послужи временските услови, ќе биде малце потопла. Се сеќавам на она време кога резалната сала беше многу топла, може би една од редките во Македонија, но Тутунски комбинат по ранешниот клуб никогаш немаше проблем со затоплување. Никогаш немав, да. И јас како почнав тие први почетоци... Многу е нелогично, не, да. 30 години на нас за да биде подобро отколку сега. Нелогично. Може би е логично, да се да, може би, може во развој. Во развој инфраструктурно во сали мислам дека не одиме напред, затоа што ако земеме предвид спортските сали што се низ Македонија, тие постари сали во Велес, во Прилеп, салата на Македонија, во Куманово, а во Охрид ќе земам малце како понова сала, чи, сегде имало сали и поголеми можеби се задоплувале. Сега тие сали се веќе горе доли, некои функционираат, некои не, али немаат затоплување. Така да не и приморани сте во училишни сали. Приморани сме во училишни сали каде што сме гости, сепак правиме напори, не би коментирал ништо понатаму, но сепак ако сакаме нешто да направиме и ако сакаме да не бидеме аутсайдери на, еве, на европско, на светско првенство,
во европски купови некои екипи освен Еврофарм и Вардар сакаат да излезат да играат, да одиграат европска утакмица, значи ние немаме сала за ако сакаме за Лига Европа мора да играме во Битола или во Скопје, значи доста сме далеко во тој поглед. И ако ја сакам да се навратам, ако сакаме да направиме успех и да не бидеме аутсайдери, мора да го решиме тој проблем од почеток. Значи, почетокот е многу битен. Значи, не може да прескокнуваме некој работ и да се бараат резултати сега да викаме, ние ќе тепаме Словенија и ќе правиме тоа. Значи, ние можеме да победиме Словенија и тоа би било стварно огромен успех. Но ако се вратиме малце во реалноста, ќе сватиме дека нашите деца од 12-14 години и немаат истите услови што можеби тие ги имаат во Словенија. Па не е ли едно големо чудо Македонија од 98 до сега толку пати да учествува на европско првенство, на светско првенство, тој и петто место го паметиме од европското во Србија. Не е ли чудо Македонија со толку мал број на ракометни клубови, со 2-3 сали во функција и другите училишни сали, да постигнува постојано во континуитет, па еве и сега е на европско првенство? Па, тоа значи дека нешто има во нас, значи дека нешто природно? Природно, да, дека како може, ќе спомнам оваа генерација, моја генерација, може би е и талентирана, но сепак би ги издвоил неколку клубови што последниве неколку години дадоа фактички вложуваја во ракомето, како Талург, Вардар, еве сега најново Еврофарм донесуваат доста квалитетни играчи и може би тука малце се доби квалитет таа репрезентација. Ке се наврата малце сега на генерацијата, може би, од Кузмановски, од Талевски, затоа што малце ние сакавме пребрзо да дојдат и да бидат, да ги заменат може би Мојсовски или Миркуловски. Сепак ние не мора да се подсетиме дека Миркуловски, Мојсовски, таа генерација, да кажам, јас си стакнеа кога има 25-26 години предходно, игравме со Бугарија или со Естонија квалификации и бевме малце подалеку. И затоа малце треба некогаш да бидеме потрпеливи, да ги почекаме тие работи и реално да бидеме. Тоа е нешто најбитно. Па еве, например, една Германија сигурно има аргументари колку што ние имаме жители овдека. Точно, голема спортска нација, значи, и држава. Да, јас имам и анализирано... Да не забруваме за условите, сали и така натаму. Во Словенија и во Хрватска, и Словенија е помала држава или од нас, или Хрватска, има, словенците имаат повише регистрирано ракометари во федерација, него ние што имаме на помала држава, Словенија на Словенија, или Хрватска за 40% повише регистрирано. Значи, тоа е еден... договори фактот кај што мислам дека треба да бидеме и реални, дека секое учество на Европско и Светско првенство е голем успех. Значи тоа мораме да бидеме... Самото реални. Учество? Да. Како што иди времето, мислам дека и малце и опаѓа интересот за ракометот во младиве категории во однос на заинтересираност кај младите играчи. Што е во прашање тука? Па може би во прашање, еве може би ќе ги земам тие условите, малце треба да, ајде ќе кажеме, може би висок играч пред се би одбрал кошарка него ракомет, ако земеме дека во ракометот се потребни доста високи играчи, корпулентни. Мислам дека тоа е тој проблем што го кажав од почетокот, тие инфраструктурно сали, топли сали, да ги привлечеме тие деца да доаѓаат, услови, значи тоа мораме да го најдеме, да работиме, да го најдеме тука проблемот, затоа што без тоа не можеме да привлечеме деца. Интересот ке децата сега ќе биде присутен овој период додека ги репрезентацијата, додека ја гледам, додека ги Вардар Лига Шампиони, интересот е моментален, ке тие деца сакам да тренирам. Но сепак кога ќе дојде во таа сала со добри услови, мораме да ги придобиеме деца тие да останат. Значи, тоа е многу битен момент. И најмногу се тренинзите, квалитетно тренирање, например. Едно е да се тренира дете од 12-14 години, друго е да се тренира од 14 до 17, а веќе од 17 до 21 година да се тренира друго. Имаме ли стручен кадар доволно?
подржавам. Не би коментирал околу тоа, затоа што јас би кажал дека, например, имаме македонски тренери квалитетни што вложуваат во себе, мои колеги, што се тренери моментално во Суперлигата, што може би горе-доре размислуваат исто како мене, млади, и може би малце треба да се држиме себе си и да соработуваме во некои сегменти, затоа што сепак сме ние мала држава. И ако дозволиме да се растргнеме, да не бидеме заедно, сигурно ќе бидат носени тренери од другите држави. Што ако немаме квалитет, ако немаме или успех во работата, сигурно председателите на клубовите ќе донесат странски тренери. Но сепак, ја мислам дека... Значи, една позитивна конкуренција, тука вие се борите, да, за да издржите. Точно така, да. Точно така. Треба малце да ни се даде, например, и време малце, и простор за да извадиме играчи, пошто сепак сме ние тука за тие работи. Сепак, ако земеме оваа Суперлига, генерално, генерацијски сме сите тие ние тренери, поранешни играчи, Јацо Јовович, Раде Стојанович, да не ги заборавам сега, да не спомнам некој, значи тие се сепак некои тренери што биле поранешни репрезентативци, играчи со долго искуство и што вложуваат во себе, да. И заборавам сега Данило Брестовац или Лушевски, кој што беше во Вардар или бивши селектор, значи тие се тие тренери кои што можат уште повеќе да дадат. И да се вратиме сега на вашиот клуб, од понеделникот до сега, што се случи? Па ништо, работевме малце на таа физичка подготвеност, малце снага, и од прв ден почнавме со ракомет. Да напоменам дека дојдат двајца играчи, од екипата на Тиквеш, дојдат млади играчи, генерацијски со нашите играчи не се одвојуваат. Според мене ги одбрав тие два играчи според мојата физиономија или мојот систем на играње. Доста брзи, мобилни, Гичев еден квалитетен играч кој што може да одигра на двата правци во одбрана и во напад. Марко Трајковски еден млад пивот кој што мислам дека ќе биде сега за сега одлична замена за Александар Тренчевски, исто така игра. Тренчевски, играч, да кажеме дека замина во Финска. Замина во Финска, да се надеваме дека ќе се врати кога ќе биде најпотребно за плей-аутот, и клубот му излезе во пресред. И се навратам на Трајковски, значи играч во два правци, сигурно желен за да се докажи. Значи, пред секога планирав за да земам играчи, најмногу сакав да земам главни деца кои што сакаат да се докажуваат и сакаат да покажат. Тоа е фактички целиот тим така функционира. Значи, не само што вие покажавте интерес за нив, туку и тие се заинтересирани да настапуваат за Прилеп. Точно, да. А зошто го одбра Прилеп, а не Тиквеш? Па не знам. И Тиквеш е во таа иста конкуренција. Па Тиквеш е малце подруго него, дека Прилеп реално и со буџет се далеко од нас и има доста интернационалци, постари играчи, поискусни, има други амбиции за плей-оф. Значи, може би овде има поголема шанса во Прилеп. Поголема шанса има да одиграат, значи не би навлегувал сега околу тие детали, битно е ние да ги склопиме коцките, затоа што сепак оваа година ќе ни фали Владимир Трајковски, кој што имаше успешна операција, се надевам за два месеци ќе се врати, еден играч кој што предходната година ни беше лидер на оваа генерација со само 17 години. Така несреќно се повреди, играше повреден два месеци, секоја чест за него, сега имаше на успешна операција, мал зафат, мислам дека се ќе се среди, ќе се врати, ќе ни биде доста од помош, и затоа го се одлучив за Гичев да биде достојна замена за него. Дали се сите присутни сега, они што сметате? Да, присутни се, им дадов одмор само на грузиските репрезентативци, затоа што они немаја пауза, тренира до 30 декември, во 2 јануар има една превар со Финска, 2 и 5 јануар. Ке се приклучат кон крајот на неделата, го очекуваме Мирјан Гавашелишвили да се приклучи и да бидеме комплетни. Сабота имаме закажано една надпрева, се надевам дека ке се одигра според ситуацијата и за
мислам дека на 21-ви... Со кого играте? Со Неготино. Играме сабота, на 21-ви се одлучивме да одиме до Лесковац, за да играме два надпревари со Лесковац. Мислам дека горе-доле... А тие гостува овде на турнирот? Да, бевме поканети, мислам, што тогаш... Значи имате една соработка со Дубочица? Да, со Дубочица. И мислам дека таму ќе видиме горе-доле до каде сме стигнати. Резултатски не би се оптеретувал сега, исто како и првата полусезона не би се оптеретувал, што најбитен дел ми е мене март, април и мај. Обстано, како и предходната година кога почнавме, до нова година имавме еден стил на играње или друг, после таа полусезона, втора полусезона, или кога бевме први во плей-аутот, кога го покажавме, кога се покажа во такво светло. Истото му го потенцирам и на моите играчи, да нема многу нервоза, дека времето ќе дојде, дека кога ќе треба, тоа ќе дојде. Подобро кога на време, него порано. Овие карактеристики ги носите, од кога сте тренер, од кога сте научили најмногу за тренерска работа? Па, може би... Дали од таткови, дали од некој друг? Сигурно, па, да, сепак јас сум најмногу благодарен на татко ми за тоа што ова што сум сега јас, нормално. Сакам да потенцирам дека никогаш не ми се мешало околу играњето што како, но се совети сум имал секогаш. Значи, може би сега ми фали за совети во тој тренерски дел, пошто сепак беше во тоа време беше добар тренер. Тоа што малку зборови знаеше многу нешто да каже. Да, може би сме карактерно исти, пошто јас многу не зборувам. И... До секогаш духовите разболуваш. Да. И јас... Го паметиме да. Петер. Значи, јас имам доста земено од него и од тренерите што сум играл надвор. Значи, од секого по нешто сум земал, али сепак најмногу од мене, фактички. Може би сум се пронашал себе. И мојата филозофија за ракометот е една, например, и ја не сакам никого да копирам, да бидам како некој, да бидам тренер. Значи, најбитно, според мене, најбитно за тренер е да според тие играчи што ги имате, млади играчи, технички, може би не толку квалитетни, да најдете најдобрата формула за да го дадат тој резултат. И да поправите негде во некои сегменти од играта каде на кој што му фали, дали брзи на скок или може би на некој шут, некој техника. И тоа е малце многу потешкиот дел во оваа моја работа, затоа што јас на пример дојдов тренер во РК Прилеп каде што јас немам готова екипа и да правам само да ги склопам коцките и да спремам околу тактиката. Значи дојдов малце каде што екипата беше малце технички и тактички доста полоша, но сепак има доста голем напредок сега. Значи доста сум задоволен, сигурно се задоволни и тие. Не само што они научи од мене, може би јас научив во некој работи од нив исто. А може би ви даде едно охрабрување овој резултат до сега што го постигнавте, бидејќи се уште сте во суперлигашкиот статус? Па јас на крајот, последните утакмици кога не беа доста значителни или решавачки за обстанок во суперлигата, им кажав на самите момци, на тие деца, ја викам, обстанокот ќе значи една голема премија, на голема награда следната година да играте во првите 12 и да играте против еден Еврофам и Вардар. Може би, тоа е најголемата награда. И се случи тоа, игравме против Еврофам во Незалната сала, против Вардар игравме во Јане Сандански. Значи, сепак, самите тие си се наградија со себе и одигра таком таком. Значи, сега мораме да бидеме и реални, значи, мора да одиме и чекор по чекор. Значи, и оваа година амбициите не сите да обстанеме, но сепак следната година ќе мора и малце да пораснат амбициите, да не остануваме на исто ниво. Да, но ќе биде може тешко бидејќи во плей-аут сигурно ќе учествувате меѓу тие шест екипи, првиот и вториот испаѓа, третиот бараш, да. Првиот и вториот директно обстануваат, а третиот игра бараш, трите последни директно отпаѓаат. Точно, тоа е така, али јас не искрено ви кажам, значи ќе биде доста тешко, значи многу тешко ќе биде, али но оптимистум, да, оптимистум како што бев пред претходната година, оптимист само да бидеме здрави, значи ништо друго, да бидеме здрави и искрено верувам во овие деца и без разлика и затоа останав и оваа година.
затоа што најмногу верував. Јас ги одбрав овие играчи и морам да напоменам, дека според буџет и според возраст на според години сме најмлади. Според буџет, најмал буџет има во цела лига. И просеко 21 година се тие играчи, може би Резо Чантурија го малце го расипува тој просек, али сепак и тоа е некоја... И Тренчевски досега што беше. Па и Тренчевски, да. Тренчевски 29 години и он има доста заиграни за него. Исто да не да напоменем, да не треба се заборави еден огромен успех што имаме најмногу прилепски деца, мислам дека во една екипа, од сите екипи што има домашни играчи. Пионери, младинци, кадети и младинци сме на првото место досега од сите одиграни надпревари во групите, сме на прво место. Рубен Лашковски одлично си ја води таа работа и сепак е голем успех за градот Прилеп. Значи, има потенцијал, има квалитет, има доста работа. Мислам дека не смееме ова да го пропуштиме, без разлика дали јас ќе бидам понатаму тренер или било кој, мораме да го искористиме овој потенцијал што доаѓа од пионерите, кадетите и младинците. Јас се надевам дека сите три категории ќе учествуваат на Final Four, што последниве две години, може и предходните години, бевме малце подалеку од последниот пат кога кадетски првачи беа Македонија, значи до сега, значи сега имаме доволно шанса барем да пристигнуваме на Final Four или да играме финале. Значи, да очекуваме понатаму, како ќе поминуваат годиниве, да имаме се повеќе репетативци во АС, репетацијава, како што е сега Европско првенство, бидејќи сега го имаме само Благо Четрајковски како прилепчанец. Па, тоа е И тоа е повикан дополнително. Тоа е и, може би, дали издат по-добри време? Стратегијата и на председателот, морам да напоменам, он од секогаш сака да каже, сакам на млади и прилепски деца, значи јас се согласив со тоа и од една страна се бара успех и обстанок и победи, од друга страна сакаме млади деца и прилепски деца. Тоа тешко оди ако се спојат тие работи. Значи ако најдеме некоја средина со две-три појачувања, со еден искусен играч, тие појачувања исто да бидат млади, пошто јас сакам да работам со млади играчи и со овие прилепски деца, ако се вклопи таа хемија, мислам дека ќе се направи резултати, ќе се обстане и понатаму можеби по година две, ако сме трпеливи, ако имаме и вакви услови, и ќе се бориме за плейоф. Кога ќе се бориме за плейоф и кога ќе станат играчи, тогаш можеби да претендираат за репрезентативци. Во минатото Струга беше спомнувана како Струга и Битола, да. Расадник на таленти, покрај Битола и Скопје како поголеми. Тоа добро и Прилеп имаше. Сега да. И Прилеп беше во минатото, меѓутоа да. Веројатно сега и ќе се врати пак она што значеше бити. Да, се надевам. Преска спомнавте за тие репетативци што беа од Топче Петрски, од Илјовски, Макаловски, да. Макаловски, да не го заборавиме. И вие бевте честопати повикувани во репетацијата. Сега го имаме Благојче Трајковски, дали имате некој контакт со овие што се на Европско првенство? Па добро, така, да, имаме контакт, значи... Ице Соколевски исто така во стручниот штаб? Беше во стручниот штаб, да, Ице беше во овој подготвителен период, значи доста... Тој не е сега појден таму? Не е појден, али сепак е голем успех за нашиот град што се дел од таа репрезентација. Да, сега што ви престои во подготовките на Прилеп? Па ништо, ние ќе се припремаме, како што кажав, после Лесковац се враќаме во Прилеп, може би ќе одиграме уште една пријателска утакмица и февруари месец ние месец каде што треба да се доигра првенството, имаме уште 6 кола во февруари. Од основниот дел, 6? Основниот, да. Значи, тука сме горе-долу, најаме дека сме во плей-ауто, треба да се одиграат тие утакмици. Март месец ќе има пауза, репрезентативна пауза, една недела ќе биде за куп надпревари и мислам дека средината на март ќе почне плейаутот, значи тој период од март, април и мај ќе биде доста значаен за нас. Како ги усладувате термините, сега европско треба да се гледа? Па искрено јас имавте тренинзи? Па не, ма јас знаете како, тоа е точно тај така, игра нашата репрезентација и можеби ќе направиме исклучок за нашата да го преместиме тренинг, гледам, али реално
мора ние први на самите себе да се гледаме нашата работа, затоа што мене никој нема да ми даде обстанок ние на репрезентација. Децата може да гледаат и понатаму, може би да гледаат и по и по интернет после тоа и да гледаат ракомет и после тоа, значи мораме ние да првен сами да завршиме работата, да истренираме, па после да ги одгледаме тие надпревари, не можеме да калкулираме да немаме тренинг или да излеземе од таа временска зона од пауза од сабале до вечер тренинг само заради гледување таквицата, значи јас најбитно ми е фактички мојата екипа и ние него другите. Ако ќе игра Македонија сигурно ќе правиме исклучоци. Денешниот тренинг кога ви е? Во 4, да. Во 4 тренингот, во 6, да. Гледате на преварот. Да, 18 на преварот, точно. Да искористам ваше присуство тука за една промоција на книга поврзана со вас, тоа е книгата Пенал за финале. Да. Која беше во Скопје. Автор Миргуловски. Малце изненадувачки, али бевме во контакт. Таткото на Филип Миргуловски. Таткото на Филип Миргуловски, значи изненадувачки и храбро од негова страна што е напишал оваа книга, човек што може би ја издигна таа генерација, ние бевме може би една, да кажам, нереална репрезентација да учествуваме на тоа првенство, пред се, уште во квалификациите што се играа во Босна, бевме како аутсайдери, дека ги изгубиме од сите, Босна беше сигурен патник, има, јас како што се сеќавам, поминати се 20 години, точно, да. Има 2002 година. 2002 има спремно во хотелот забави председателот на Федерација, Босанска Федерација беше присутен се само за да го слава тоа Европско првенство, денјето во Европско првенство. И некако може би ние имавме некоја си, знаеш, во друго време живеевме, имавме некоја хемија, имавме некое другарство и така се вклопивме се и морам да напоменам селекторот Илија Темелковски и нашиот и тренерот Пеце Велјановски беа доста важни за таа победа и одигравме и надигравме босанците во секој поглед, значи одигравме една феноменална утакмица. Значи Мите Стоилов, Борко Ристовски беше на голот, Филип Меркуловски и се пласиравме на тоа европско првенство што беше можеби изненадување за сите. Тоа време немаше социјални мрежи, може би не беше ни споделено тоа на некој син таков начин, како сега што би се споделило. Значи, зборувате за бараш напред со Босна? Квалификација. Таа беше квалификација, игравме со Грција и со Луксембург. Со Грција и со Луксембург тесно победивме двај, кој што беа утсайдери, Босна и победивше, може по 10 разлика. И тука беше доведен фактор дека, да, имаше и ситуација каде што 40-та минута беше исклучена струјата и едва и почна утакмицата, публиката беше страшно, значи не, доста со контроверзи према Борко, малце на национална база, значи, се критикуваше. Да, да, притисок. Да, притисок беше, може би беше близко тоа, случувањата во Босна, војната беше, знаете, близко, малце имаше некоја си тензија од таа глина точка. Немавме некој си проблем, али самото навивање, ние некако не се исплашивме, аз кога разговара со селекторот Темелковски и со Марко Миркуловски, кој што беше директор на репрезентацијата, вика, ако вие сватевте што навивае, они вие никош немаше да победите на овој надпревар. Значи, сега може би ова, сега нови години, може би не би било се едно, али тогаш не ни... И затоа може би Марко имаше мотив да ја напише таа книга, после подидовме на Европско првенство, една група претешка беше, знам дека само ни беше речено, одете, одиграйте, добро е што се пласиравте. Прво коло игравме со Чешка. Чешка, значи, прво полувреме не ни играе најдобрите. Филип Иха седеше на клуба, мисля дека сме аутсайдери, ги победивме лесно. Додека се свестија, значи, резултатот да, беше талечен. Да, па Португалија, на одлична репрезентација со еден руски селектор, има, памтам дека тука генерација, кај што таков брз ракомет и модерен игра, ја памтам дека ги надигравме во сите сегменти, Борко Вранеше феноменално. После дојдете да играме со Данска, која што беше светски првак. Значи, ние рековме, ако изгубиме 5 разлика, ќе биде добро успех и ќе славиме тоа. Како што одеше резултатот, ние победивме Данска и тоаш почнавме да... Знаете како почнавме да размислуваме и кога победивте Данска? Да, почнавме да размислуваме. Веќе размислувате за највисок.
Да, почнаваме да размислуваме и дојде на Хрватска кој што генерацијски е на добра добра репрезентација од еден Бунтич, еден Вуковиќ кој што беше кој што беа последна година беа членови на во 2000 да, беа во таа светски праваци. Хрватите беа стварно на добра репрезентација, некако Хрватите во ниједна селекција не замислуваат ни насон да загубат од Македонија. Тогаш беше значи доста лесно победивме Хрватите, значи и така тоа се случи, значи не можам многу значи, да се. Значи дојдовте до полуфинале. Да, па игравме со Југославија, со Југославија да игравме нерешено, тогаш на Југославија беше уште Србија и Црна Гора заедно се вика Југославија. Да? Југославија се вика, да. И од ја памтам во полуфинале можевме да избираме помеѓу Словенија и Полска да играме. Словенија исто добра репрезентација, али Полјаците беа домаќини, беа супериорни, имаа Белицки, Јуркевиќ, Лиевски, една страшна бековска тројка кој што и после тоа одигра, направија доста добри кариери по Бундеслига и за репрезентација своја бронзена медаља, таа генерација фактички. И Борко рече, ние сакам, ја сакам со Полска да играме, нема гол да ми дадат и ке погодим. И малце несекондневна ситуација се би, може би, бизел и сечоци од книгата, ни стигна писмо од Агенција за млади и спорт, или мислам дека беше Министерство тоа за спорт, каде што ни рекоа, ако своите, ако играте финале, ќе добиете стипендија некако, знаеш, малце тоа, во Полска ни стигна тоа писмо. Тоа значише некој притисок? Па, може би значеше затоа што сепак до сега до тој момент дополнителна мисла некоја. Да, до тој момент никој не го направил тој успех. Втора работа, претходните години женската репрезентација на Македонија на чело со Индира Кастратовиќ кога беа осми, добија пензија од тоа Министерство за спорт за осмо место, а ние во полуфинале ни беше фактички ако играте финале, ќе добиете. Ние бевме млади деца, ние не размислувавме за пари, нас не ни беше ништо, али сепак, може би не требаше да го прочитаме тоа или да го видиме, некако ни доне некој притисок дека ќе имаме живот на пензија до крајот, ако бидеме финалисти, да освоиме медаља. И малце имаше разочарувачки, беше делуваше ке нашите тренери, сепак ке директорот, ке докторот на таа репрезентација. Малце атмосферата како да спласна, заради тоа што така бевме испратени да го доиграме тоа полуфинале. Потидовме сами, после ни се приклучи председателот на Федерација Душко Кадиевски, памтам дека дојде на тоа полуфинале. Малце почна да се зборува, се свараше некоја еуфорија. И кога почна утакмицата со Полска, подевме 7-8 разлика, Борко беше феноменален, како што кажа, имаше доста и провокации, Борко, кај што го исклучува 2 минути, не може ни гол да му дадат, но како што дајгаш, утакмицата спласнуваше, може би, тошто игравме ние само 5 играчи, 6, и малце подклекнавме, морам да напоменам дека 59-50 имавме пенал за Македонија, беше нерешено, јас го постигнав тој гол и за 5 секунди примивме гол. И така стана продолженијата. Значи, се случи за 5 секунди да примиш гол и на првото продолжение, исто на крај, последна секунда, имаше пенал за финале, нерешено, ако го даде голот финале, ако не пак продолжение, и тука го промаши в пеналот и мислам дека... Го одбрани голманот? Го одбрани голманот, да, и тука малце... Постои ли некаква снимка? Постои, да, постои снимка. Ја чувате вие? Да. Мислам дека има и на YouTube. Па, добро и да емитуваме. Да, и после тоа имаше уште едни продолженија, исто последен пенал, еден разлика за Полска и се одлучив пак јас да го земам пенал, пак го промашив и Полска влезе во финале. Значи, тие се тие моменти, после со Југославија веќе немавме ни сила да играме за трето место и завршивме на четврто. Искрено ми е тешко после 20 години да зборувам затоа што да игравме финали или да бевме европски првци, може би кој знае кај би биле сега таа цела генерација. Значи не зборувам за таа стипендија или пензија што ќе земавме од агенција, туку зборувам општо како играчи, како се, али сепак голема благодарност до човек што ја напиша оваа книга, да не беше тој немаше ни да бидеме таму на тоа европско првци. Ви се допадна книгата? Да. Па колку страници? Па околу 400 страници, значи. Значи сите детали се пишани, да. Затоа што можеби
Марко, директорот, не подсети на тие времења, затоа што сега во моментот кога е тренд ракометот, е добро да се подсети, можеби од каде е почнало се до тоа. Што таа генерација, ако ги извојам, Миркуловски, Мите Стојилов, беше и он репрезентативец, и член и Бор Користовски, до ден денеска се репрезентативци ја предводеа таа генерација. Значи, пак ја кажам, секоја чест за тој човек што ја напиша таа книга, што направи промоција, бев доста изненаден и јас би самкал да напоменам, може би тоа треба да го знаат и прилепската јавност, дека ние бевме 6 репрезентативци од Прилеп. Да, беа на промоција сите скоро прилепчани, значи беше... Од голман од Тупјачанец? Тупјачанец, да, почнуваш тога, Јане Локвенец, Петар Когој, Коци Овчевски, Далибор Лукич, јас се не знам да не заборавам некој, ама мислам дека тие бевме. Дури и Пеце Велјановски како помошник тренер. Пеце Велјановски беше помошник тренер, значи тие фактички бевме 30% од Прилеп на таа. И беше и учествуваше исто и Пеце Оханесијан како клубски доктор. Можам да кажам дека како спонзори беа, Тутински комбинат беше спонзор исто на во федерацијата во тоа време. Значи, без Прилеп не се можеше. Ете, и тоа покажува дека во спортот некојаш и еден детал недостасува и покрај сите вложени напори, сили, та несреќа за да се влезе некаде и да се памти некој поголем успех. Ја ќе спомнам еден пример со Цибона, кошаркарскиот клуб. Тие не би биле она што подосна беа, за да не беше еден надпревар со Партизан, кога постигна во последната секунда кош и стана првпат во тој состав шампиони на Југославија, па да учествуваат во купот на шампионите, се викаше. И секаде пишуваше, дека да не беше тој кош, обратно како Кајнас, тие не би биле ни 50% од она што подосна беа. Тогаш се зеде тој залет, и се редаа титули, домашни, меѓународни, па и од таа генерација, даже Петрович во НБА лигата стана тоа што стана. Сакам да споредам со вашиот пенал за финали. Точно, да. Кузмановски, благодарам за учеството. Еве, час благодарам. И повеќе разговаравме да. На тема Европско првенство, ракометниот клуб Прилеп и ова промоција на книга во финале, пенал за финале, па во друга прилика, до крајот на Европското првенство, ако е можно, уште еднаш да ни гостувате, па да ги сумираме печатоците, да. За до тој момент на Европското првенство, настапите на нашата и на другите учесници на Европското првенство. Ви благодарам и аз, се надевам дека ќе направиме неизненадување на добар успех на Европско првенство, и им посакувам голем успех на нашите репрезентативци. Секако држиме среќа и прво денеска да победиме, па понатаму да. Чекор по чекор. Одиме сега со музика, па ќе превршуваме.